Заговор за chemtrails. Дали се опасни chemtrails на небото? Авионите често оставаат пареа на небото или бели траки. Дали се тие навистина опасни или безопасни? Или перфиден план на труење на луѓето со така наречените химикалии? Последново е само теорија, но вештачките облаци се всушност штетни. Тие предонесуваат за глобално затоплување. Најважното нешто во врската со химикалиски траки се белите ленти кои понекогаш може да се видат на небото зад авионите. Тие главно се составени од замрзната водена пареа и аеросоли, како што се саги. Контрали се формираат само на одредена надморска височина, помеѓу 8 и 12 метри. Некои исто така го нарекуваат феноменот како химикалии. Верувањето се убедени дека авионите намерно прскаат химикалии за да манипулираат со луѓето на земјата. Нема докази за ово. Името chemtrail се состои од англиските термин chemical и contrails. За contrails, контраилите се голема мера безопасни за луѓето, но не и за животната средина. Научниците претпоставуваат дека лентите придонесуваат за ефектот на стаклена градина, односно за глобално затоплување. Така се формираат контраили. Контраилите се вештачки облаци кои обично се долги и тенки. Метеоролозите ги нарекуваат вештачки цирусни облаци или цирусни облаци. Контролирајте најчесто се појавуваат во огромна тропосфера. Овој долен слој на земјината атмосфера се наоѓа на надморска височина од 8 до 15.000 метра. За споредба, највисоката планина на земјата, Монт Еверест, е 8.848 метри. Авионите работат на керозин. Кога гори ова гориво, остануваат главно водена пареа и јаглерод диоксид, CO2, но и аеросоли како саѓи. Водените частички се прикачуваат на частичките од саѓи и се претвараат во капки. Кога ќе се сретнат во студениот околен воздух, се формираат ледени кристали, но мора да биде многу студено за да се случи тоа, но височината на крстрењата на млазниците на долги релации на дворешната температура може да биде помеѓу -40 и -50 степени Целзиусови. Контролирајте брзо се распаѓаат во сув воздух. Меѓутоа, ако околината е релативно влажна, вештачките облаци може да растат и да траат неколку часа. Слоевите на земјината атмосфера и вистината на летот на вијатечарите слоеви на атмосферата, што тврди теоријата на заговор за chemtrails. Опасности. Поддржувачите на теоријата за заговор chemtrails веруваат дека авионите намерно прскаат штетни химикалии за да им наштетат на луѓето. Авионите наводно имаат клапи на долната страна зад кои се кријат тајни уреди за прскање. Потеклото на теоријата е нејасно. Таа постои на интернет околу средината на 1990-тите години и обстојува и покрај недостаток на какво било докази. Се вели дека елитата стои зад хемиските траги. Нивната цел според теоријата на заговор е да ги разбават луѓето или да ги контролираат. Некои веруваат дека хемиските траги веќе ја менуваат клемата. Се вели дека меѓувладиниот панел на Обединетите нации за климатски промени започнал таен проект наречен Штит. Верниците на заговор се чувствуваат потврдено затоа што контралите се појавуваат дури и на небото без облаци. Често траат долго, се појавуваат само некои авиони и може да се видат почесто од порано. Некои поддржувачи на chemtrail сакаат да се заштитат со бакарни цевки за кои се вели дека може да испуштаат загадувачи во земјата или со алуминиумска капа. Теоријата на chemtrail звучи безопасно, но често не е. Некои следбеници имаат врска со десничарскиот екстремизам, како што објаснува Федералната агенција за граѓанско образование. Chemtrails, што наводно прават времето по потреба и како сакаат да го контролираат, е соларен штит на земјата за поплави со притискање на копче.
Ова е она што се крие зад теоријата на заговор chemtrail. Како научниците го негираат верувањето во chemtrails, има едноставно објаснување за тоа зошто контралините се формираат дури и на инаку безоблачно небо. Воздухот треба да биде помалку заситен со влага отколку природните облаци за тие да се формираат. На оваа надморска височина природните цирусни облаци се формираат при 40% презаситеност. 20% се доволни за контрали. Вештачките облаци се појавуваат само на некои авиони, бидејќи современите машини испуштаат поладни истувни гасови од постарите. Нивната содржина на вода е поголема, па затоа е поголема веројатноста да формираат кристали од мраз. Авионите и денес летаат повисоко и испуштаат повеќе водена пара, затоа пругите често траат подолго. Денес има повеќе контралии отколку порано, бидејќи воздушниот сообраќај е значително зголемен. Според Светската банка, во 1980 година имало 642 милиони патници на авиокомпании широм светот. Во 2019 година, односно пред короната, тоа било 4,5 милиарди. За животна средина, германската метеоролошка служба и многу експерти затоа се согласуваат. Chemtrails постои, само зошто контралиите формираат кругови и други чудни форми. Chemtrails е шема во зависност од вистината на летот, типот на авионот и временските услови. Контролираат, формираат различни форми, како што се кругови или геометриски облаци. Вкрстени chemtrails, низите што се вкрстуваат може да настанат од авиони кои летаат на различни височини. Chemtrails криви. Понекогаш и авионите мора да летаат на кривина, например кога се приближуваат за слетување, потоа се формира закривен или Chemtrails нарушен. Може да се скршат и контраи. Тоа е затоа што водената пареа во околината на воздухот флуктуира. Chemtrails на небото. Ветерот исто така има влијание врз обликот на контралините во горната стратосфера, често дува со голема брзина. Chemtrails шема, вкрстен chemtrails кривина, chemtrails нарушен, chemtrails на небото и дали контралините влијаат на климата. Контралините придонесуваат за ефектот на стаклена градина. Тие спречуваат топлината да зрачи од земјата во вселената. Резултат, површината на земјата се загрева. Тие загреваат земјата дури и повеќе од CO2 што го испуштаат авионите. Ова го открија научниците од германскиот аерокосмички центар DLR. Не е точно дека хемиските трагови вештачки влијаат на климата, но некои истражувачи сакаат да го пробаат. Сепак досега има саком компјутерски симулации. Со помош на геоинженеринг, овие истражувачи сакаат да го ублажат глобалното затоплување или да ја намалат концентрацијата на CO2 во атмосферата, управувањето на сончево зрачење. SRM би можело да го ограничи количеството сончеви зраци што ја погодува површината на земјата. За да го направат ова, експертите се сакаат да исфрлат сулфур диоксид во стратосферата, која се претвара во сулфатни аеросоли. Тие потоа ги рефлектираат зраците. Сепак многу научници предупредуваат на непредвидливи последици што може да ги има геоинженерството. Например, на временски услови може да се замисли дека почесто ќе се случуваат суши или поплави. Најважните прашања и одговори за chemtrails. Како се формираат chemtrails? Контраилите се вештачки облаци направени од ледени кристали кои обично се формираат во тропосферата. Тие се формираат кога топлите издувни честички кои содржат водена пареа од авионот се среќаваат со многу студен воздух во областа. Заговор за chemtrails. Дали сме манипулирани? Поддржувачите на теоријата на заговор chemtrail веруваат дека
Траилите всушност се направени од хемикали, демек елитите ги прскаат за да манипулираат со луѓето, да ги разболат или да ја сменат климата и да ги контролираат луѓето.